Топлото време и високите температури се посебно штетни за трудниците и нивните бебиња. По бебињата се посебно штетни затоа што има ризик од прегреаност. Трудниците, за разлика од останатата популација, се особено ризична популација, имаат ризик од побрзо дехидрирање и симптомите кои ги носи самата дехидрираност. Затоа, нашата препорака за сите трудници во летните периоди е да избегнуваат директна изложеност на сонце, да седат во некоја поладна просторија, затемнета просторија, во екстремно високи температури почесто да се тушираат како мерка за разладување, да пијат колку што може повеќе течности, да избегнуваат солена храна, за да ги намалат отоците кои се јавуваат во летните периоди, да користат полесна храна и како мерка за справување со отоците кои се штетни во летните периоди, да избегнуваат стоење подолго време и колку што може повеќе да одмарат.